Кој сече дрва на црно и без дозвола во Јасен, во близина на езерото Козјак? Големата шума во овој предел постојано на удар на дрвокраци. Нови сопственички поместувања во Иловица. Рудникот за кој Висшиот управен суд ја врати во правен живот споената концесија. Екологистите на готовс поради страв од опасност за животната средина. Шверц на ботокс и филери, опасност за здравјето на пациентите, чии лекари ги оперираат со непроверени фалсификувани импланти. Во Кот исповед на жртва на лажната естетска медицина. Само што станав после апликацијата, првите симптоми се случија на пултот за плаќање. Целосно се погуби. Гледајте Код во недела во 19:15.